Вечерва започнува промената на времето, односно помеѓу 30 март и 31 март стрелките на часовникот се променуваат. Од 2 часот преминуваат во 3 часот на полноќ. Анкетираните граѓани на Штип го делат мислењето во однос на промената на времето. Едни мислат дека подобро би било доколку времето не се менува, а не два пати во годината, во месец март и месец октомври. Други пак си стојат на мислењето дека за промената на времето треба да се одвива како и во останатите земји. Сега како е тоа у цел свет, така и кај нас го уведува, сигурно е ради тоа, сега времето, ама па комај си навикнаме, толку години го тоа прават, од 31-ви, така ли е? Ќе се смене времето, што да правиме, така е одлучено на ниво на држава и така го работат. На мене веќе не ми претставува проблем, кога ми претставуваше проблем, никој не ме прашуваше. Меѓутоа, мислам дека треба да се оде према другите држави, према Европа. Сега, ако се сменето таму, зашо да не е и тука? А инаку јас сум за исто сметање на времето преку цела година. Навикнати сме на тоа време. Треба сега се одново. Треба метаболизмот да функционира. Сега ќе го расипеме, чекајќи. Иначе не е проблем, оно адаптација треба два дена, три и завршена работа. Ама што правиме со тие два-три дена? Метаболизмот се пореметува. Па како секоја година, и оваа година ќе го менат. Децидни се дека промената на летното сметање на времето не влијае врз здравјето, со што потребно е да се прилагоди организмот на новите промени. Но сепак позитивната страна е во тоа што денот е подолг и има можност за повеќе активности и голем исполнет ден. Па да, не сме осетиле ништо такви работи, промени. Некои можеби што се тие медиопати, како ги викат тие, што некои со здравјето, кои може тај проблеми да има, ние не сме осетиле нешто. Ма може него осетајме у спањето малку еден саат порано, покасно. И прекараме. Па да, првиот месец, да не речеме, додека се навикнеш, ако сега спијам до 8, осеќа се. Инаку, промената на времето во Македонија и во другите европски земји се случува два пати во годината. Односно, последниот викенд во март е летното сметање, а зимното сметање на времето започнува во последниот викенд од месец октомври.